празникот посветен на Мајката Божја и нејзините чуда, источен петок Балаклија со црковно народни собири се прославува во црквите и манастирите во Кочанската Котлина. Денеска најмасовно беше во кругот на манастирот Добра вода кај Оризари. Домакинот Стефан Смилков и во оваа прилика го искажа задоволството од масовната посветеност на духовниот храм. Денеска на Добра вода се обележува дека мој денот славата на манастирот Добра вода секој година имаме славата на овој ден источен петок Балаклија Богородица. Имаме исто така и по вечеринка, вечето даваме па вечера и денеска даваме ручек. Тенок имаше народ, привидејќи што беше лошо времето дош, и па беше задоволно имаме народ. Исто така и денеска имаме доволно народ, према што луѓето се и на работа и тоа се, па имаме доволно народ. Тој потенцираше дека првата задача пред која се поставени членовите на црковниот одбор изградбата на посовремена кујна во која ќе може во подобри услови да се подготвуваат манастирски манџи за верниците. Прво е народно да го направиме ние, до сега манастирот е целио и цртан фрески, се е дотерно, кујната ни е стара привиран, сега сме у фаза да почнеме да правиме нова кујна за да можеме да идеме понапред, да се готве понадаме, че ова е готова секој, прекрајот кујна е. И затоа апелирам на сите кои што може да помогне на овај манастир да зградиме кујната. Кујната ако се згради за сите верници за да се направи ручек, тоа се тоа. Инако уште во раните утрински часови во чест на источен петок Балаклија беше одслужена света литургија со која чиниот началствуваше митрополитот Брегалнички Илрион во сослужение на свештеници од Кочанското архиерејско наместништво. Верниците се причестија со светите тајни на христијанството, беше извршен и чинно осветување на водата со која се попрскуваа верниците.